Категорично ги отфрлам тврдењата на претседателот на Собранието Талат Џафери, дека јас сум бил причината зашто тој не успеа до полноќ да ја заврши седницата со гласање по точката на дневниот ред. Воопшто немало ситуација која што наликува на потребата од прекинување на седницата. Талат Џафери е искусен пратеник и во минатото успевал да менаџира седници кои што биле далеку потензични од таа синоќа. Во ниту еден момент немаше директни навреди од моја страна упатени кон него. Одговорноста за неуспехот на Собранието да донесе одлука за барањето на судот за одземање на имунитетот на пратеникот Трајко Вељановски, Талат Џафери не може да ја префрла на други. Мнозинството беше тука и спремно да гласа и да му овозможи на судот непречено да го продолжи и да ги продолжи своите процеси. Прашање дали Талат Џафери свесно отработи за ВМРО-ДПМНЕ, односно Трајко Вељановски, да не се соочи со правдата. Бараме принципиелност. Собранието е должно да постапува и да му овозможи на судот непречено да работи. 27 април е крвав настан, а неговите организатори мора да одговараат. СДСМ е одговорна партија, со одговорна пратеничка група. Правдата и интересот на јавноста за нас се на прво место. Јавноста бара одговори. Дали се калкулирало синоќа или не? А претседателот на Собранието Талат Џафери треба да одговори, а не да калкулира, како што тоа го направи на својата пресконференција.